Врачени се државните награди за публицистика и новинарство. Мито Хаджи Василев Јасмин, годинишните добитници на ова високо признание за новинарство, се Драган Антоновски, автор на емисијата «Ние», и Предраг Димитровски, кој е новинар на Дневник. Наградата за публицистика и припадна на Тина Иванова Бекова за книгата «Радиото 103». Ако некој каже дека не му е мерак што добил награда, мислам дека сите лажат. Апсолутно убаво чувство е да добиеш највисока државна награда. Тоа значи потврда на она што го работиш со години. Тоа значи и подршка за она што значат професионални новинарски стандарди. Дали очекувавте дека ќе добиете ова? Па искрено, знаеш, секогаш сите ние што сме во ова посакуваме некаква потврда за тоа што бориме, работиме пред јавност, пред граѓани, секој што оценуваат дека си добар, подобар, лош. Меѓутоа, убаво е чувството кога ти кажат дека добиваш награда за тоа што си одработил за државни интереси, а тоа не значи дека е за партиски, не значи дека е за бизнис, него во интерес на државата која што во која што живееш и која што сакаш. Искрено не очекував дека ќе ја добијам затоа што станува збор за книга која се бави со алтернативна култура. А кај нас алтернативната култура и воопшто секаде е ставена на маргините. Меѓутоа, драго ми е, од друга страна, иако звучи контрадикторно, што ја добив наградата и што една ваква дело кое се бави со музика претежно го признава државата, бидејќи ова е државна награда, задоволството е посебно. Искрено речено, не очекував, меѓутоа, секоја награда представува признание и задоволство кога ќе се добие, нели? Како велат, наградата има два дела, еден добар и еден лош. Добар е тоа што представува признание за вложениот труд и е представува потврда дека си на вистинскиот пат, што другите го забележуваат и го вреднуваат, а другата е лоша, во наводни се, нели, затоа што доаѓа во позрели години. Се надевам дека во натамошниот тек од професионалниот ангажман ќе успеам да преточам во публикации дел од ракописите на господинот Шатев. Државната награда Мито Хаджи Василев Јасмин се доделува во областта на новинарството и публицистиката уште од 1969 година и има цел афирмација на позитивните придобивки и потикнување на развојот на македонското новинарство.